Имавме состанок со Комисијата за труд и социјала, каде што се предлага измена на Законот за работни односи во делот на репрезентативност за синдикатите, каде што до сега знаеме дека имаше 10% репрезентативност. Тоа беше голема бројка на вработени, на членови да се собери. Буквално, еве, тврдам дека нема ни еден од синдикатите и имавме застој во Социјалниот економскиот совет. И сега, поради тоа причина се донесе, мислам дека собранието предлага, пратениците предлагаат едно добро решение, каде што репрезентативноста се намалува на 5%, на тој начин повеќе синдикати ќе бидат вклучени во Социјално-економскиот совет. Тоа нуди едно поквалитетно решение, поквалитетен социјален дијалог и мислам дека конечно Македонија е на добар пат да ги оствари оние демократски права во синдикалното движење. Всушност, цела и оние препораките на Меѓународната организација на трудот, каде што имавме во 2023 висока делегација и тоа беше Македонија пријавена во делот на кршењето на Конвенцијата 87 и 144 и 151 од Меѓународната организација на трудот, кои што сите ги имаме ние ратификувано како собрание и како држава, дел се имплементирани во законите, но еве препораката беше да се демократизира исто синдикалното организирање и во оние работни групи во кои што се изработуваше нацрт плановите или нацрт законите за работни односи во изминатите години, секогаш имало консензус да се намали, значи, прагот на репрезентативност по барање на помалите синдикати.